Да. Минути за светот, анализа со, како што најавивме, колегата Дејан Андонович. Дејан, добар ден. Ке стартуваме со оно што повторно е во фокусот, Брекзитот. Брекзитот, да, утре британските пратеници треба повторно да гласаат околу договорот кој е постигнат помеѓу Лондон и Брисел, околу тоа веќе легендарно излегување на Велика Британија од Европската Унија, каде што и британците се на тврди ставови, и европјаните се на тврди ставови. Имено утре британците, односно британските пратеници, треба повторно да гласат за оној из договор кој претходно го отфрлија, но Тереза Меј, премиерката, повторно го им го дава на гласање со цел да се надмине таа блокада и тој, да кажеме, таа пата-пата ситуација, бидејќи доколку овака продолжи на 29 март, доколку нели британските претенденци утре и во четврток не се произнесат со некои нови предлози и со некое ново изгласување, на 29 март ризикува Британија да излезе од Европската Унија без никаков договор, што нели тој така наречен тврд Брекзит, веќе според анализите се најавува дека ќе биде катастрофален и за Британија, но и за Европската Унија. Но оно што е интересно, ева, ако се земат во предвид анализите на тамошните, на британските медиуми, е, нели веќе е познато дека еднаш беше гласањето во парламентот отфрлено за Брекзитот, но Лондонски Таймс пишува дека можно е Тереза Меј, британската премиерка, да предложи одлагање на утрешното гласање. Одлагање на утрешното гласање и на задутрешното. Значи, идејата од прилика да се добие на време, ли? Да, да се добие на време. Треба да подсетиме дека ќе има европски избори во мај. И најверојатно ќе се оди на варијанта на одлагање на Брекзитот, кој наместо на 29 мај, март, кога беше првично закажано излегувањето на Британија, ќе се обиде и Велика Британија, па и европјаните кои навидум беа тврди, односно европската администрација беше тврда по тоа прашање, но сега и тие попуштаат, па велат, ајде да пробаме да одложиме, тоа не е невозможно, да одложиме некаде до јули, кога ќе се конституира новиот состав на Европскиот парламент, па тие, нели, со нов мандат, со нова доверба на граѓаните на Европа, да одлучуваат што ќе биде и како ќе биде. Пак ќе повторам, сето тоа во однос на надминувањето на излегувањето на Европската, на Велика Британија од Европската Унија. Европа веќе и дозволи на Велика Британија да излезе доколку сака од Царинската Унија. Меѓутоа, доколку биде одлагањето, во новиот буџет на Европската Унија ќе влезе повторно Велика Британија, па некако и Европската Унија и Велика Британија полека-полека ќе излегуваат, ќе се раздружуваат. Доколку тоа не се направи, ќе дојде до тврд Брекзит и ќе дојде до целосен колапс на британските институции, па и на странски и европските институции. Значи, треба да се дојде некако до 2 јули, кога ќе се конституира новиот Европски парламент, па тие тогаш да ги продолжат тие преговори пред се околу таа граница со Ирска. Ги споменавме, нели, влошувањата на колапсот, како што го нарече, може би и на институциите, меѓутоа, генерално, новите информации кои што континуирано доаѓаат се дека како последица на веќе овој започнат процес со Брекзитот, многу се влошуваат и финансиските состојби на фирмите широм Велика Британија. Фирмите, светските концерни фирми веќе на велико почнаа да се повлекуваат, нели, од Велика Британија, бидејќи треба да плаќаат сега поинакви, еве, логично, треба да плаќаат поинакви даноци во Велика Британија, таа веќе не е Европска Унија. Податокот е дека над 300 компании веќе се преселиле од Лондон, повеќето се преселени во Даблин, во Ирска, значи во Република Ирска, исто така во Амстердам, исто така во Париз, што за британската економија чини многу. Се вели дека негде околу милиарда и 200 000, милиарда и 200 милиони долари веќе вредат тие фирми кои се повлекуваат. Предходно се повлече и Боинг седиштето, се повлече и Самсунг, сега да не ги набројувам, но во секој случај големите и европските фирми сметаат дека веќе со раздружувањето на Велика Британија од Европската Унија, се странска фирма, а даноците ќе бидат големи, па оттаму и стравувањето на Велика Британија дека ќе доживе целосен економски колапс доколку продолжи оваа динамика. Податокот е дека околу 5000 вработени веќе, не знам, деновиве, кои биле вработени во тие странски фирми, сега се преселени во Европа. Што значи? Помалку пари, помалку плакање даноци, помалку луѓе.
и по ова што го зборуваш, ја не би рекол дека е пата-пата ситуација. Па, пата-пата е бидејќи имаме постојана информација од преговарачот на Европската унија Арније, кој вели ние предложивме све за Брекзит. Ке повторам зошто е пата-пата, бидејќи Брисел, колку и да беше навидум тврдо околу Брекзитот, сега дава дополнително олеснување, флексибилност во тие преговори, бидејќи, пак ја повторам, раздружувањето на Велика Британија од Европската Унија, губи и Европската Унија и Велика Британија, работата е само што помалку да има последици економски. Но јас верувам дека новата Европска администрација, Европскиот парламент, сепак изнајде начин како со Велика Британија да остане некако во некаква унија, царинска или финансиска, бидејќи во Велика Британија, само тоа сакам да кажам, најверојатно ќе има избори, Европскиот парламент ќе има избори, верувам дека новите администрации во Лондон и во Брисел ќе изнајдат начин и ќе увидат на некој начин она што се покажа, тоа е голема грешка, Велика Британија како да не е подготвена да не биде Европа. А тоа е прашање, три месеци има од март до јуни-јули, додека се конституира некоја нова администрација. Таа нова администрација, прашање е дали ќе се занимава со тоа како да ја олесни на Велика Британија да го напушти европското семејство. Европското семејство и покрај тоа што тие избори се, тие се луѓето кои одлучуваат. Сепак ја верувам дека двете страни веќе имаат тимови кои ги разгледуваат сите можни сценарија. Или па да се одложи за година две. Или да се одложи, но па имаше една и да не ни излезат. Да, па имаше некоја од анализите укажуваа дека ќе дојде до одложување. Првин до јули, после до 2021, за да биде полека раздружувањето, а еве евентуално ќе правиме хипотетички разговор доколку дојде опозицијата во Велика Британија на власт, на некакви воредни избори или на некакви редовни избори, тие веќе најавија, Корубин најави лидерот на опозицијата, на британската опозиција најави дека лабористите, неговите лабористи, а и неговите коалициони партнери, доколку победат на изборите во Велика Британија, ќе го поништат Брекзитот, па имаше една варијанта во Брисел дека не можат они еднострано да го продолжат, да го поништат Брекзитот, но ако земеме вака сума сумарум, Британија го организираше Брекзитот, одлучи да излезе, зошто не би се попишманила на некој начин и не би рекла не, ние не излегуваме. Да, ма особено што таму... Да. Особено во интерес на двете страни, пак ја повторам, не е баш така и Велика Британија и Европската Унија, доколку се раздружат, ќе имат штети. Расположението е различно секако во Велика Британија, се зборува за таа, условно како што вела тие, грешка, но не се ќе почекаме утре што ќе се случува, па ќе разговараме. Па утре и задутре, оваа недела е клучна, ми се чини, за Брекзит. Ја повторно ќе кажам, најверојатно ќе дојде првин до одложување до 2 јули. Да, ќе имам уште многу очигледно за што да дискутираме работата, на оваа работата тематика. Работата е да се бајпасира или премости тој фамозен 29 март, на кој британските гласачи со гласањето на Брекзитот се обврзаа дека од тој ден излегуваат од Европската Унија. Андонович, ајде малку околу Венецуела, нешто што секако е неизбежно исто така за коментирање со оглед на фактот што повторно е хаос тамо. Таму хаосот трае подолго. Четврт ден веќе себе струја, Мадуров ги обвинува Соединетите Американски држави за сајбер напад. Па ова е еден од оние сценарија кои ги анализиравме во ова студио, е тоа дека Венецуела може многу наскоро да се најде да биде жртва на воен напад од западните држави, неќе им да кажам Соединетите Американски држави, туку од таа коалиција која го поддржува Хуан Гуидо, самопрогласениот председател на Венецуела и легално избраниот председател на собранието на венецуелскиот парламент. Имено, Венецуела 4 или 5 дена има целосен колапс на електрична енергија, односно нема струја, 22 дистрикта во Каракас, во главниот град, веќе почна да се враќа струјата, но беше хаос изминатите денови, особено што многу луѓе кои се нели и гладни, но и банди, може би и вметнати агенти на странски служби, правеа хаос по земјата, кршејки излози, зимајки, крадејки храна, роба и тие работи, што само дополнително направи една дополнителна дестабилизација на Венецуела и на актуелниот режим на Николас Мадуро, тој преку Твитер, сега, она во стилот на Трамп, преку Твитер, ги обвини Соединетите Американски држави дека извршиле сајбер напад врз најголемата
електроенергетска нели централа, Симон Боливар ми се чини дека се вика, и дека поради тоа цела, речи си, Венецуела нема струја. Од утринава се враќа електричната енергија во градовите, но ќе видиме, ова е втор таков напад. Првиот напад беше со ширењето на маларија и денга треската, кога колабираше најголемата лабораторија во Латинска Америка за превенција против тие две тропски болести, кога се стравуваше дека е може би изведен исто така напад со цел тоа да биде искористено како биолошко оружје. Да подсетам, со ширењето на тие две болести нема ни политика, нема ни граници, так. Тие само ќе се расшират и дополнително ќе се подрие таа некаква моќ која има венецуелската армија, но и луѓето, знаеш, со стојбата на духот, паѓа полека, па ќе кажа, дај ќе бидеме со американците. Оно што е уште последно е дека Хуан Гуидо побара состанок, односно седница во парламентот, каде што као претседател може да ја свика, и побара воведување на воредна состојба со цел да се надмине проблемот со електричната енергија, но и со таа фамозна хуманитарна помош која се уште војската на Мадуро не дозволува да ја премине колумбиската и бразилската граница. Дејан, ти благодариме повторно за овие анализи во студиото и понатаму ќе ги следиме овие две ситуации. Со другите светски случувања. Тука сме ние, тука се колегите Антонио и Елена. Ние почитувани, сега правиме една кратка пауза, со Јана се враќаме некаде околу 17 часот.